Много сръкнешно. Много срадувам. Не изпълнува дружбата во која се собираме сите деца од средните училишта кои се знаеме, кои не се знаеме, започнуваме нови пријателства, се дружиме. Ова парада за мене представува, да речам, завршетокот на овие 4 години кои што ги имаме како ученици во средното образование, и ова е еден начин манифестација да се одбележи таа пригода. Ова парада за мене представува едно големо задоволство пред се, потоа бар еднаш во годината да се собереме сите деца, сите ученици на средните училишта, сите да се дружиме и да се забавуваме. За мене, како што гледам денеска, пред сега големо прославување на завршување на средна школа. Тоа ја верувам дека сите средношколци секаде во светот треба да имаат вакво прославување, како што кажа на сцена сега, дека 13 години верувам дека оваа матурска парада се одржува според европски стандарди, како што слушнав. Имам и мајци нови, позади пишува ЕУ за тебе, тоа ми се допаѓа многу.